Утре, во 21 часот. Мајка ти беше тука. Соне ја успеав да зборувам, многу е фина, полна со разбирање. Види, Севил, ако тоа меѓу вас не е толку приватно, можеш да го споделиш со мене? Да. Многу е убаво детево, нели? Како глумеце. Танер, многу е опасно Атив да биде таму со таа жена. Што ќе правиме сега, кажи? И јас се чудев каде сте до сега. Атив! Селим? Фуат! Дадо. Добре дојде. Ајде да одиме дома. Да го земам тоа Астрино. Чекај малку. Што е, што? Кирка ми ја носам дома, кај брати. Немој да ме нервираш уште од рано на сабајле, те молам. Бато Римси, те молам, не ме скарувај со кирка ми. Јас се те скарувам. Ајде, Кирко, да одиме дома. Ајде да одиме и дома, Кирко. Издржи срце. Исклучително топла и емотивна серија со премиера во 21 часот. Бидете на Канал 5.